Петувал дрва по поволни цени, а дрвата никогаш не ги испорачал. 24 годишен велишанец на четворица со граѓани успеал да им одземе 16.000 динари. Им велел дека останатите пари ќе ги наплати откако ќе им ги донесе дрвата. Полицијата денеска му поднесе кривична пријава за измама. Измамите ги вршал на начин што се представувал дека е вработен во складот за дрва Лајман дрва од Велес. Тој успевал од оштетените да наплати одредена сума пари како капар, за кој не им издавал документ, советување дека останатата сума оштетените ќе го исплатат веднаш по испораката на дрвата. Така, од прво оштетениот успеал да наплати 6.000 денари за да му испорача 2 метри просторни огревни дрва. Од второто оштетено лице наплатил 7.000 денари, исто така за 2 метри просторно огревно дрво. Третото оштетено лице наплатил 2000 денари за 1 метар просторен и од четврто оштетениот 1000 денари за 2 метра просторни огревни дрва. Полициски службеници извршиле разговори со собственикот на складот. Истиот изјавил дека пријавениот повремено го ангажирал во неговата фирма да сече дрва. Измамените неколку пати доаѓале во складот да ги побараат дрвата, а тој секогаш им ја најавувал испораката за следниот ден. Во изминатиот период велешката полиција евидентирала неколку вакви кривични дела. Со цел граѓаните да не бидат доведени во ситуација да бидат измамени или оштетени, апелираме до нив да набавуваат огревни дрва од овластени представници, односно од складови за дрва, и при тоа задолжително да бараат документ за уплатените средства. Воедно ги повикуваме и сите граѓани кои што ќе забележат ваква појава или може би имаат информации за ваква појава, веднаш да пријават со цел итно превземање мерки. Осомничениот НН пред полицијата во целост го признал делото.